Да отдам да ги викнам другарките. Ивана, Ивана, ке дойдеш ли да играме баскетбол? Потивко, да не се разбуди майка ми, а аз ке дойда. Ей, ке отиме ли да я викнеме Диана? Ке отиме, а ти како си? Добро, добро. Еве я кукята на Диана. Диана! Диана! Здраво, що сакате? Ке дойдеш ли со нас да играме баскетбол? Не знам да играм баскетбол. Ке те научиме. Добро, благодара. Да не е зафатено игралището? Не знам, сега ке видиме. I am free to run. I am free. Потивко пей. Може би луѓето спият. Не е зафатено игралището, айде влезете. Yes! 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 Ура! Кой да ми а мене? Браво, Ема! Не ми се добаѓа, не е фер, ви од мене повеќе знаете да играте, друг пат нема да дојда. Секогаш кога играш прв пат, тешко е. Не, ви од мене подобро играте, јас така нема никогаш да научам да игра. Јас кога играв прв пат така беше се нервирав, помалку помалку научив. Немој да си одиш, ние ќе те научиме како да играш баскетбол. Добро, благодара. Погледни, фрли вака. Многу добро играш. Многу ви благодара, бевте во право. Можеме ли утре пак да играме? Да, секако дека можеме. Ние сме другарки. Вие сте најдобри другарки на светот. Through you the dead will rise, through you all hearts will praise.